Dobar dan, učenici. Ja sam Zlatko Bogdanović, nastavnik po predmetu fizičko zdravstveno obrazovanje pri osnovnom učilištu Aco Šopov u opština Buta. Темата која треба да ја обработиме се елементарните игри. Но пред да започнеме со тоа, можеме да видиме како почнува часот. Пред да започне самиот час, треба да се изведе комплексот на вежби за правилен развој на телото, кој придонесува за заштита од некои евентуални повреди и отстранување на деформитети кај некои ученици. Тој комплекс на вежби се дели на вежби за развој на раменскиот дел, вратот и горните екстремитети, вежби за развивање на мускулите на стомакот и гръбот, вежби за карличен дел и долни екстремитети. Ке го погледнеме видеото, преку кое ќе ги видите некои основни вежби, кои почнуваат со главата, завршуваат со долните екстремитети или нозите. Има повеќе видови на вежби за загревање, но овие се наједноставните кои ги користат повеќето колеги. Од видеото може да го видите редоследот, како се изведуваат и како завршуваат вежбите. Еве неја темата елементарни игри. Во елементарните игри ги вбројуваме сите оние игри кои по формата на движење и по содржината се едноставни и се достапни за секоја возрастна група на ученици. Поемот на елементарните игри представува игра на земја, а нивната содржина треба да состои поединечни движења, но и елементи од некои посложени вежби кои се изведуваат во посебна игра. Во нив може да учествуваат неограничен број на ученици и самото тоа не покажува колку се едноставни, но имаме и сложеност која пак се јавува во процесот на формирање на групи, одредување на правила, избор на место, избор на време, одредување на победник и така натаму. Елементарните игри се основен облик на физичкиот развој на децата од најмладата школска возраст. Тие се прилагодени за да ги задоволат сите нивни потреби за движење и активност. Учениците преку овие игри ја развиваат и ја усовршуваат самодовербата, храброста, ги јакнат емоционалните квалитети и се создава добро расположение кое позитивно влијае на целиот организам. Голем бројот овие игри овозможуваат развој на вниманието, помнењето и мислењето, а од друга страна делуваат на сестраниот развој и воспитанието воопшто. Вежбите со реквизити, како што се топки, палки, обрачи и слично, ја зголемуваат и вештината на ученикот за ракување со реквизити, бидејќи се тражи поголема концентрираност и внимание. Одењето и трчањето
имаат големо значење во здравствениот поглед, бидејќи тие влијаат на работата на органот за крвоток и дишењето. И токму поради ова, треба да им се даде поголемо влијание на овие движења, бидејќи се заседуваат секаде и со ученици од било која возраст. Значењето улогата на игрите со фрлање и фаќање е во тоа што влијаат на јакнењето на мускулите на рацете, раменскиот дел и трупот, јакнење на збоговите, развод на мускулите на тланките и прстите. Со дигањето и носењето, пак се навикнува ученикот на правилно држење на телото, додека игрите кои се изведуваат во различни временски услови, пак допредонесуваат за зголемување на отпорноста на организмот. Кои се одлики на елементарните игри? Одликите се дека има едноставни правила, победата е средство за достигнување на конкретната цел, имаат флексибилни правила, развој и надграба на движечките квалитети. Примената на овие игри пак има за цел загревање, развој на моторичките способности, стекнување на нови моторички информации и смирување на организмот. Имаме спремно едно видео. Ова е како, да кажем, еден поликон со неколку елементи, како што е водење на топка, поминување преку обрач, изведување елемент колот напред, скокање со јаже, и поскоци преку ниска града. Бидејќи движењава се едноставни, па затоа можете да ги изведувате било каде, од затворен простор до отворен, и да се користат било какви материјали кои ќе ви бидат од корист или замена за некакви реквизити. Ви благодарам, пријатна.